Македонските сточари загрижени. Се уште не им се доисплатени субвенциите за лани по грлодобиток и за предаденото млеко, а до сега не е исполнето ниту ветувањето за авансно исплаќање на 30% за годинава. Велат, домашното млеко им се откупува по 32 денари од литар, што е малку, а за сметка на тоа во државава на Ангро се увезувало далеку понеквалитетно млеко. Не лаже ја, значи то 30% авансно плаќање, а фактички ни ја борџат 23-та за погрло воопшто не платено. Значи авансно плаќање, ако се плаќаше, тие требаше 30% од 24-та да ни дадат, а не 23-та, ни пуштија 30% за погрло, по 1200 денари од грло и останува уште по 2000 денари. Мислам дека така 3,5 беше по грло до 23 година, така да останува неисплатени тие средства и 8 месеци за предадено литар млеко. Згора на ова, сточниот фонд во земјава продолжува загрижувачки да се десеткува, па според проценките на македонските сточари, опасноста од можна млечна криза станува се поизвестна. Со одмрзнувањето на цените, од млекото и млечните производи дебело профитираат само откупувачите и маркетите, а додека за народот овие производи се повеќе стануваат тешко достапен луксус, проценуваат сточарите. Ни се заканува криза затоа што на сточари нема, младите не седат тука. Јас немам видено некој млад сточар да речи сега почнувам од нула и да направи штала комплет, да клаи 25 крави внатре, да смести опрема за молзење, механизација, земја. Таков на терено кај нас нема. Секој ден мора по една штала да се објави за продажба, кој 20, кој 25 крави. Сега само трговците и маркетите си прават голема заработувачка, а нас првите производители сне на рабо на екзистенција. На прагот од новата пролетна сеидба, Петковски реагира и за високите цени на репроматеријалите, за кои вели дека вака без пари тешко ќе можат да ги набават, а тоа пак ќе го доведе во прашање и обезбедувањето на сточната храна за годинава. Исто така, според него, ништо подобра не е состојбата и со ситната стока. Во нашиот реон, од 25 села, останати се само 3 булуци овци, или околу 500 глави, а не многу одамна тој број изнесуваше преку 5000. За Великден и јагнешкото ке го гледаме само во фрижидерите. Од едно јагне од 25 килограми не ке може да се купи под 10.000 денари, предвидува Петковски.